повторно морам да го нагласам и тоа дека и управувањето со отпадот е сведено на социјален елемент, значи цената која што плаќаме како граѓани е премногу ниска за да може да издржи еден ваков одржлив систем да обстане, одржлив, да постои одржлив систем за управување со отпад. Со овие цени како што во моментов се плаќаат, може би за Скопскиот регион ќе кажам повторно не, тие некако се избалансирани. Меѓутоа за останатите општини во Република Македонија на вистина минимални цени се плаќаат за управување со отпад и она што се плаќа е само да се покријат трошоците за гориво, амортизација на возилата, едвам дали и вработените.